Благодарам, претседателе, почитувани колеги пратеници, почитувани претставници од владата, барам да се дополни дневниот ред на седницата број 46 со уште една точка, а тоа е резолуција за утврдување на македонските државни позиции во контекст на блокадите на европските интеграции. Имено ова е резолуција која што предизвика голема заинтересираност на македонската јавност и можност да продискутираме во Македонското собрание за позицијата на нашата држава во контекст на блокадите на европските интеграции. Оваа резолуција е добар документ затоа што би имала обврзувачко дејство согласно волјата на пратениците, а за владата би значело отцртување на одредени рамки во кои што таа смее да разговара, но со почитување на црвените линии во кои што се содржани националните и државните интереси на Република Македонија. Структурата на предложената резолуција е контекст, односно концепт, зад кој политичките партии можат да најдат минимум простор за заеднички позиции, за националните и државните интереси, и тоа е нешто за кое што треба да подискутираме, нешто зад кое што ќе се обединат македонските граѓани, а и ние како политички претставници на тие граѓани да се обединиме околу една заедничка резолуција и затоа барам истата да се најде како точка на дневен ред и барам поддршка од сите пратеници за ова мое барање. Благодарам.